А сега одиме со еден нов квиз. Квиз на кој сите сакаа да ја добијат главната награда, но засега само еден го има погодено тој џекпот. Следува нов квиз во Вчерашни. И добродојдовте во првиот мега популарен квиз „Кој сака да биде Кочо Ангјушев?“ Да. Нашиот прв гостин за денеска е Мијалче од Дебар Маало. Мијалче, Мијалче, здраво, како си? Здраво. Да, Мијалче има завршено педагошки, но за жал не се бави со својата професија. Кажи ми, зошто сакаш да бидеш Кочо Ангјушев? Кој не сака да биде Кочо Ангјушев? Човекот е гениалец, од ништо направил нешто. Плюс е у влада. Нема кој не ќе биде Кочо Ангјушев, зашто не би сакал ја? А да, на пример, Орце Камчев? Се шалам, немаме лиценца за тоа, тоа е сосем да не го тупиме. Идеме со првото прашање. Режија, дали ќе може? Прво прашање. Дали сакаш да си Кочо Ангјушев? Под А. Да. Под Б. Да. Под В. Да. И под Г. Да. Да, под Г. Тешко е ова прашање, мора да кажам. Ја, кај ја. Може да го искористам џокерот, да се јавам на пријател? Режија, дали ќе може нашиот Мијалче да го искористи првиот џокер, повикај пријател? Ало? Да. Ало? Те гледаме, сине. Е, многу си убав. На квиз сум тука. Кажи ми, сакам ли да бидам Кочо Ангјушев? Абе, убаво е да си Кочо Ангјушев, ама да не си навлечеш белја на врат, да не викаш после и ти, ова е политички прогон. Добро. И што правиме? Абе, што бе. Разочаран сум малце, не сум баш сигурен. Ја мислам да го искористам и вториот џокер. Да видиме што мисли публиката. Добро, така е, публико. Нашиот Мијалче сака да го искористи својот втор џокер, да побара помош од вас. Ќе ве молам да ги земете тастерите во свои раце и да му помогнеме на Мијалче, нели, да го даде точниот одговор. Можеме. Добро, и ги имаме резултатите. Значи, 99 гласале, нели, дека да е точниот одговор, дека сакаат да се Кочо Ангјушев. Само еден не. Да не го имаме Заев у публика. Добро, јасно е, мислам дека е јасно, освен ако не сакаш да го искористиш и својот трет џокер. Јасно е, ама знаеш како, ја мислам дека пак е комплицирано и за да бидам сигурен ќе го искористам и последниот џокер 50-50. Во ред, Мијалче иде и со својот трет џокер, тоа е 50-50. Можеме. Еве. Значи, остана под Б да и под да. Да, добро. Мијалче? Мислам дека е јасно више, сега да не го тупиме. Мојот конечен одговор е под А, да. Мијалче, дали некогаш ти се свртела среќата? Па не памтам, да ти кажам. Овој пат, во „Кој сака да биде Кочо Ангјушев“, твојот одговор е точен. Така е. Точен е, но! Тоа. Но, Мијалче, немаш среќа. Немаш среќа затоа што не може секој да биде Кочо Ангјушев, нели? Мијалче, ни падна хромат. Ви благодарам, драги гледачи, тоа беше се, се гледаме наредната емисија. Пуштај шпица побрзо.